Граѓанската иницијатива за измена на Законот за работни односи, со која се бара зголемување на времетраењето на породилното отсуство од 9 на 12 месеци, предизвика широка дебата кај пратениците на денешната седница на Законодавно-правната комисија. Расправата почна откако претседателот на комисијата, Александар Кирацовски, информираше дека има пропуст во уредноста, односно во иницијативата наместо да стои промена на член од закон, стои промена на закон за породилно отсуство. Проблемот не е во содржината на иницијативата. Јасно ни е за што станува збор и даваме целосна поддршка. Единствен пропуст е што ние не менуваме закон за породилно отсуство, затоа што таков закон не постои, рече Кирацовски. Во името на 270 граѓани кои се потпишале за доставување на овој предлог зборуваше овластениот предлагач Снежана Кузмановска, која рече дека овој пропуст е ненамерна грешка. Ние не ги знаеме процедурите, се фокусиравме на суштината, како и на тоа како таа најбрзо да стигне до законодавниот дом, но сепак сум задоволна што има широка поддршка од пратениците, рече Кузмановска. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ даде зелено светло на иницијативата и предложи таа да се прифати како што е поднесена, со цел да им се излезе во пресрет на граѓаните. За нас иницијативата е уредна и ние ќе ја прифатиме. Јасно е дека се работи за член од закон, што потоа може со амандман додавка да биде посеопфатен, рече Милошовски.